Учениците Македонци од Тетовската гимназија „Кирил Пејчиновиќ“ и утре ќе продолжат со протестите, откако и по денешниот протест и заедничкиот состанок на нивните родители и професори со претставниците на секторот за образование и директорот на гимназијата не добија позитивен одговор на барањето за враќање во централната зграда на училиштето. Тие инсистираат да се почитува најавеното решение од градоначалничката Теута Арифи од 1 септември, дека наставата во гимназијата ќе се организира во три смени со скратено времетраење на часовите и не прифаќаат враќање во објектите на Народниот универзитет и Основното училиште „Гоце Делчев“, каде учеа изминатите две години. Поддршка имаме и од другите училишта, како и од родителите. Ни треба поддршка уште од институциите што се тука. Сакаме ние да има интеграција во таа гимназија, односно да може да учиме заедно и со другите, со паралелки, да. Поддршка во остварувањето на барањата гимназијалците добија и од поранешниот директор на ова тетовско училиште Илчо Танески, како и од претставници на политички партии. Со ваквиот начин на вашето реагирање е изнајден вистинскиот пат да се надмине она што ќе значи средновековие. Средновековие заради тоа што немате услови каде да се школуват. Средновековие каде што не ви е овозможено достоинствено да се стекнете со образование кое што таа гимназија „Кирил Пејчиновиќ“ со децении го остваруваше. Апелираме до надлежните институции, до органите на државата да го решат проблемот, затоа што ова не е достоинствен пристап на решавање на судбината на овие млади луѓе. Ние го поддржуваме ставот на родителите, учениците и професорите дека децата, ученици, Македонци и Албанци, треба да учат сите заедно во едни исти простории, односно просториите на постојната гимназија „Кирил Пејчиновиќ“. На состанокот што се одржа во големата сала на општина Тетово, од страна на локалните власти, беше повторено дека заедно со претставници од Министерствата за транспорт и врски и за образование и наука се работи на надминување на административните пречки, со кои би се дозволило надоградување на објектот на гимназијата, каде учениците Македонци би ја изведувале наставата. Во однос на барањето за скратено времетраење на часовите, беше посочено дека тоа не било согласно законот и оти наставата за гимназијалците Македонци треба како и досега привремено да се држи во Народниот универзитет и објектот на старото медицинско училиште. Одговорот кој што е пристигнат од Министерството за образование и наука стриктно кажува дека не е можно да се направи скратување на часовите на 30 минути, дека е 45 минути. Така е одговорот на Министерството за образование и наука, кое што е испратено пред два дена од Министерството за образование и наука и дека мислам дека во текот на денешниот ден треба да биде пристигнат и во архивата на гимназијата. Според најавите од учениците Македонци, нивните родители и професори, тие ќе продолжат со протести сѐ додека не се одговори позитивно на нивното барање за изведување на наставата во централната зграда на гимназијата „Кирил Пејчиновиќ“ во Тетово.